Речи си 3000 работници од истокот во последните 3 месеци останале без работа како последица на корона пандемијата. Неизвестноста и намалениот обем на работа секој ден дома испраќаат по најмалку 30 работници. Последните податоци на Агенцијата за вработување покажуваат дека бројот на невработени заклучно со јуни изнесувал 13.500, додека на крајот на март нив ги имаше 10.700. Најмногу работници дома испратиле Штипските и Кочански газди 845, односно 674. Сепак бројката е алармантна и во сите останати општини од регионот и таа изгледа вака. Берово 174, Виница 267, Делчево 336, Пробиштип 189 и Свети Николе 292. Дел од работниците кои се враќаат на евиденција на Заводот за вработување се поради истекување на договорите за работа на определено. Сепак не е мал и бројот на тие на кои им престанал работниот однос по основ на отказ. Појаснуваат од агенцијата. Она што загрижува е тенденцијата на намалување на работните места. Последните податоци се за јуни, но ништо подобри не беа ниту јули и август. Оваа динамика на отпуштања, реално е да се смета дека бројката на невработени во регионот заклучно со крајот на август е најмалку за 2000 поголема. Од друга страна, економските експерти не се оптимисти дека и во периодот што следи ќе биде нешто подобро. Странските инвеститори најавија отпуштање на работници од септември. Понатаму текстилната индустрија исто така се соочува и автомобилската индустрија се соочуваат со сериозни проблеми. Инаку на ниво на држава бројот на невработени за 3 месеци се зголемил за 25.700 и сега изнесува 133.450.